Шефови го злоупотребуваат својот авторитет и им закажуваат состанок на работнички вон работното време, ги допираат и им предизвекуваат непријатност. Рече се никој од нив не се осмелува да го крене гласот и да пријави. Во Македонија нема точна бројка колку жени трпат вознемирување на работа. Невладините обвинуваат дека во Македонија не се казнуваат оние кои сексуално вознемируваат жени на работното место. Од друга страна, жените нема каде да пријават ако самите тие се жртви. Според невладините, жените кои се жртви најпрво треба да се пожалат кај работодавачот, но потоа заглавуваат во судските лавиринти што дополнително ги удира по џебот. Бараат законски измени за да се казнат насилниците. И доколку тоа спорот не се реши кај работодавачот, односно нема позитивен исход од тоа, тогаш постои судска заштита каде што жените треба да се обратат, нели, да покренат тужба или судска постапка. Проблемот со ова е, ние веќе имаме некои првични наоѓи, дека судските постапки за било какви случаи на дискриминација или вознемирување или насилство се долги, се премногу скапи. Проблемот со законите е во доказната постапка. Жените можат да тужат, но не можат да докажат дека биле вознемирувани. Тоа уште од самиот старт ги обесхрабрува да се јават на адвокат и да покренат тужба. Жената е дискриминирана, жената се наоѓа во неповолна ситуација, дискриминирана е, нејзиниот интегритет е нарушен, значи се чувствува непријатно. Жртвата не може да најде нејзина колешка, нејзин колега, нејзин пријател што е на работа поблизок. Никој пат не би сведочил за тоа што може да биде избркан од работа. Законски измени ќе има, но во законите за социјална заштита и семејно насилство ветува министерката за труд и социјала Мила Царовска. Секоја година ќе бидеме се подобри и подобри, се поодговорни и поодговорни, но за да кажеме дека протоколот кој што Македонија го има за постапување во случај на насилство ќе се доследно имплементира од прва буква до последна буква, јас ве уверувам дека тоа нема да биде пред 10 години, затоа што треба да го смениме менталитетот, знаењето и одговорноста во институциите. Наспроти тоа, борците против родово и сексуално базирано насилство бараат мобилизација. Велат, борбата против секаков вид на вознемирување не смее да трае со години.